Нема крај на насилството по дома. Членовите на едно семејство се почесто креваат рака еден на друг. Од почетокот на годината до сега, месечно се регистрираат по 4 случаи на семејно насилство. Секторот за внатрешни работи Штип поднесе 37 кривични пријави за сторени вкупно 38 кривични дела во врска со семејно насилство, од кои најголем број се загрозување на сигурноста и телесна повреда. Очекувано, стапот најчесто се прекршува врз грбот на слабите. Во најголем број на случаеви се жртви жените, помал број имаме деца и во последно време имаме и понекој маж. За разлика од порано, напредок сега има постигнато само кога во прашање е насилството над децата. Во случај на семејно насилство не сме покренувале постапки за одземање на родителско право, значи бидејќи не се утврдило постапката. Немаме ниту ограничување на видување на еден од страна на родителите, кој што е сторител на семејно насилство, да му биде ограничено видувањето со детето. По предпоставка е дека бројот на насилство по домовите е најмалку 3 пати поголем од пријавеното. Ова е вака зашто за ќотек од блиските тешко се зборува, уште потешко се пријавува. Се уште има случаи што се случуваат и што стануваат за затворени врати. Навистина на жртвите им треба многу најпрво охрабрување за да може да се осудат да започнат постапки и да ги завршат и да се ослободат од семејното насилство. Им треба психосоцијална поддршка најмногу, им требаат шелтер центри. Токму и поради ова, денес во Штип експерти од повеќе области дебатираа на тема подигање на свеста за семејното насилство. Сублимира, абсолвира соодветни заклучоци од досегашната меѓуинституционална соработка, утврдените протоколи, потреба евентуална за нивно дополнување на доградување и се разбира предлози во функција на унапредување на состојбите, односно намалување на оваа појава, превенирање пред се. Сепак, за да се подигне свеста за насилството, клучот е кај жртвите. Се додека тие се сраме да пријават, раката на насилникот ќе биде силна.